Гледате на ово издание на Трилинг, добро вечер. Акциите и методите на студената војна ги замрзнуваат односите меѓу Софија и Скопје. Принципите на реторзија на осветништа се појавија во билатералните односи во Македонија, како преседавач со ОПСЕ, но и во Бугарија, како членка на Европската унија и НАТО, што ја пропушта веројатно шансата да стане ментор на европската перспектива на својот сосед и стабилизација на регионот. Претепан етнички бугарин, Македонија бугарска, забрана за влез кон Скопје. Персона нон грата, повлечен бугарски амбасадор, замрзнати заеднички проекти. Недостига уште економска блокада и влегуваме во пат позиција на патриотско-националистичка реторика на нетрпеливост, во која руското замешателство најдобро функционира како во времето на Сталин. Непријателскиот дух излезе од архивите на најмрачниот период на 60-тите во односите меѓу двете соседни држави. Пендаровски Радев со копипейст на политиките на Тито и Живков. Наместо европски политички сведоци, веројатно гледаме ригидни државници и политичари што се додворуваат на натрешните национал-патриотски сили. Наместо смирување на страстите, разгорување на конфликтноста.